Стадионот кога се направи? Спортската сала во Скопје кога се направи? Сите тие заедно, автопатите кога се направи? Болниците низ Република Македонија кога се направи? Школите кога се направи? Зошто не се гради сега ништо тоа? А само за две години, само за две години се 2 милиарди дефицитот иде. Кај се сега парите? Колку е буџетот на Република Македонија денеска? 4,3 милиарди. Најголемиот буџет кој што го имал ВМРО-ДПМНЕ на располагање не бил поголем од 3 милиарди. Знаете која е разликата од милиони, од милиарда и 400 милиони? Знаете ли која е разликата од милиарда и 400 милиони? Значи, Република Македонија, апсолутно е неточно. Долгот кој што ВМРО-ДПМНЕ го остави беше под 50% од бруто домашниот производ. Сега сме на 65% од бруто домашниот производ. Но во тоа време се градеше. Каде одат милиарда и 400 милиони сега? Еве ви набројав милион. Возови се купија. Противпожарни возила се купија. Се купија, да, противпожарни возила се купија. Се купија автобуси, се купија авиони за гасење на оган. Па сега не се одржува тоа, господин Ордановски. Тоа што е направено и тоа што е купено тогаш сега не се одржува. А милиарда и 400 милиони троши оваа влада која што вие поддржувате повеќе. Нема да се согласиме околу тоа. Не, не, во ред е. Мислам, дозволете. Не, не, ни негативно да не се согласиме. Не, јас мислам дека е предност јас и вие да не се согласиме. Не, јас исто да го мислам, не би сакал да се согласам со ова боење на катастрофа кое што цело време го правите како опозиција. Не е коректно. Ордановски, не е катаклизма ситуација. Во Рек Битола секогаш имало резерви на јаглен. Сега од денеска за денеска копаме јаглен. Езерата во Република Македонија. Сте го виделе ли Мавровско езеро? Сте го виделе ли Глобочица? Сте го виделе ли Охридско езеро? Сте го виделе ли Дебарско езеро? Си го видел сите, да. Зошто во летото се трошеа? Па некој го пиел, претпоставувам, не знам што прави. Добро, може да биде енергетска криза. Веројатно во Но некој направил тешки милиони со продажбата на струја во тој период. Значи, па А сега ќе ја плаќам и јас и вие и господјата Галевска. Добро, Јас само да заклучам дека не е таква ситуација. Експерти од енергетика велат дека секој ден се стажува дека е ова катастрофа, Да, и на крај ќе кажеме катаклизма, само што не се случило се. Вие сте против ЕУ, а не нема ништо да кажеме, ќе дојдат избори, па ќе кажат граѓаните. Апсолутно, но битно е да ги кажуваме.